По 14-ти пат се одржа општинскиот натпревар за млади библиотекари во Градската библиотека „Благој Јанков Мучето“ во Струмица, на кој учество зедоа 20 ученика од основните училишта од општина Струмица, Василево и Ново Село. Првото место на натпреварот го освои ученичката Верица Стојанова од училиштето „Маршал Тито“ Муртино. Во Градската библиотека, како што велат струмичани, јас викам локална установа библиотека „Благој Јанков Мучето“ Струмица, по 14-ти пат се одржа натпреварот, општинскиот натпревар млади библиотекари, на кој учество земаа 20 ученика од основните училишта од општина Струмица, општина Василево и општина Ново Село. Резултатите кои ги покажале учесниците биле солидни и констатирано е дека материјата ја познаваат многу добро, вели директорката на Градската библиотека. И констатиравме дека материјата ја познаваат. Значи, секоја година одиме и ги поставуваме прашањата по прирачник кој е направен на ниво на библиотекари, висши библиотекари, советници и внатре се наоѓа целата материја за постоење. Од првата буква, како почнала, каде е печатена првата книга, кај нас во Македонија, развојот на библиотекарството и до сето она што сега јас велам дека е многу значајно, а тоа е виртуелни библиотеки на Македонија, вклучувањето и на нашата библиотека во тие библиотеки, развојот, степенот на тоа што одиме напред и ние како наша библиотека во Струмица го поддржуваме развојот, сето тоа користејќи ги новините, ја пратиме политиката на библиотекарството и сум задоволна и од денешниот настан и од настаните кај нас во нашиот град, во нашата библиотека, со нашите корисници. Првонаградената Верица Стојанова вели дека натпреворот не бил воопшто тежок и дека ќе се потруди своето знаење да го покаже најдобро и на сите наредни. Што „Маршал Тито“ од Муртино, беше лесно и интересно натпревар. Прв пат учествувам, лесни беа прашањата. Верица Стојанова ќе биде дел од републички натпревар кој ќе се одржи на крајот на месецот во Велес.